Има увек и руски. Обвинет за семено наследство и за законник од новинарката Мери Јордановска се соочи со своите жртви во судницата. Може да го следи судењето, тврди психијатарот кој го направил вештачењето за него. Додека тој молчеше, судијката соопшти дека и во затворот чутка го уловиле, како дава насоки на членови на неговото семејство за да управуваат со неговиот Facebook и портал. Тој пак тврди дека не треба да ја задрешетки во притвор, бидејќи заради интересот на медиумите во неговиот случај ја загубил работата. Во оваа медиумска хајка против мене е успеано да се издействува моје бркање од работа од Централниот регистар. До утре морам да поведам до надлежен основен суд работен спор. Немам можност да поведам постапка бидејќи немам законски застапник. Бидејќи немам можност да се бранам, барам судот да ме пушти на слобода. Отказ доби, бидејќи преку официјалната страна на Централниот регистар со кој тој управувал службено, ја злоупотребил за да пишува навредливи и заканувачки содржини. Тој не сме да излезе од притвор, бидејќи е опасен за околината, тврди адвокатот кој ги брани оштетените. Аргументите на обвинетиот за укинување на мерката притвор беа дека наистиот му е тоа необходно за да поведе работен спор поради отказот кој го добил од Централен регистар. Се разбира дека сите знаат дека тоа не е основ за укинување на мерка притвор. Мерка притвор може да се укине само доколку престанат да постојат причините поради кои што е одредена мерката притвор. Во однос на работниот спор истиот може да се го поведе и со овластување на полномошник и од самиот затвор Скопје каде што се наоѓа. Одбраната на Екелонски побара на редното рочиште се слушне мислењето на психијатарот, но без јавноста. Судот суди врз основа на началото на легалитет и легитимитет и сметам дека беше исправна одлуката и коректно донесена од страна на судејќиот судија по овој предмет, зашто и јас како бранител се согласив, сето тоа во интерес на постапката. Затоа да се изнесуваат некои факти кои што се однесуваат за личноста на обвинетиот е неблагодарно во овој момент. Јакимовски ја брануваше јавноста, но и сигурноста на неговата поранешна сопруга, но и на новинарката Мери Јордановска. Вербално се пресметуваше со десетици други лица. А по неколку дневното трагање, обвинителството го пронајде и за него побара и доби притвор во истражниот затвор Шутка.